Македонија. Минатата сезона зборев за македонскиот фолклор и колку е перверзен нашиот фолклор, али сега сакам да кажам, да фрлам два-три збора за нашите ново компоновани песни во оваа наша 23-годишна историја на постоење. И пред некој ден седам и у кола нешто се возам и ми се убацува од радио од Врчак и Тамара „Молчи, молчи, љубов моја“. Не знам дали ја знаете, идеше вака: „Молчи, молчи, љубов моја, еден, два, еден, два.“ Шо има везе ова еден, два, еден, два со „Молчи, молчи, љубов моја“? На, а он изгледа од позади, од кај типкава, и вика: „Молчи, молчи, љубов моја“, и прави еден, два, еден, два. А и вика: „Молчи, молчи“, пошто изгледа неговите се у другата соба. Не гледам ја друго објаснење, брат. И после некое време, тера, тера песнава и Тамара му вика на Врчак, можам да ја замислам вака фацата, и вика: „Пред тебе ко болка стојам.“ Ја утепал овој, ја отворил. Порано песните од времето кога моите биле млади имаа некаква символика, некаква порака, се беше некако завиено, на пример, на 223 305, те чекам, драга, јави се, или, на пример, оваа: „Како Вардар ќе дотечам, на раце ќе те однесам, како шара ќе израсне љубовта наша голема.“ Значи, има некаква символика, значи, демек, ќе му израсне шарата, ќе ја качи на врвот. Значи, нешто има, ме разбираш, завиено е. А денеска све е директно, бе, луѓе. Све е директно. Дали сте ги слушале новите песни? Доаѓа цурата и ти вика: „What I want, want, want is what you want, want, want. Give it to me, baby, like boom, boom, boom.“ И ти се ставаш и викаш: „I know a place where you should go. I know a place you belong, in my bedroom.“ Стасуете у бедрумот, стасуете у бедрумот и викаш: „Get down on your knees just a little bit. Open my zipper just a little bit. I got the magic stick.“ Да, и после пееш: „I'll take you to the candy shop. I'll let you lick the lollipop. Go ahead, girl, don't you stop. I'll let you lick the lollipop.“ Ја на македонски како ќе биде крајов? „I'll let you lick the lollipop.“ Чу, ќе ти текне оној моментот. Додека сме кај песниве, сакам да упатам една порака до еден предлог, план, проект до Министерство за внатрешни работи. Наместо стандардните џандарски сирени, кај нас, нели, барем по нешто да ни се разликува полицијава у светов, наместо стандардните досадни џандарски сирени за растерување сообраќај, да им свири песната: „Move, bitch, get out the way, get out the way, bitch, get out.“ Може да го видиш џандарот со на фрчко тие рейбанките. „Move, bitch, get out the way“, со стомачето. Келјав.